Alors, on ne peut que déplorer ce blocage au Parlement. Може само да се надмине таа блокада во Собранието. Le Parlement est fait затоа што Собранието е место каде што треба да се разговара суштински за фундаменталните интереси на земјата и може само да повикуваме на чувството на одговорност кај големите партии за да можат тие самите да го преминат тој републикански праг врз база на кој се гради голема нација и која што напредува. И он peut pas mener и не може une conduite schizophrénique. Да водиме шизофреничко однесување. En criant qu'on souhaite l'intégration européenne. Дека посакуваме евроатлантска интеграција. Et de l'autre côté dire que страна, la constitution est une sorte de supermarché où on choisit. Уставот е еден вид на пазар и секој си бира тоа што му одговара. C'est juste la constatation que l'on fait. Тоа е констатација која што ние ја правиме. Mais intimement et surtout comme français, но сепак длабоко во себе, особено како Французи, сметаме дека македонците се тие кои што ќе треба заеднички да го најдат решението.